Полицијата упаднала на клиниката за онкологија под сомнение дека некои лекари и медицински персонал тргувале или крадале од лековите за пациентите кои се лекувале од разни форми на рак и ги продавале на црно. Според информациите кои ги објави Фокус во системот се регистрирани роднини на поранешното раководство на клиниката, кои на вистина не се болни од рак, но лековите на мене за нив се препродавани по високи цени. Известување за ова рација издаде и обвинителството. Припадници на МВР извршија претреси на клиниката за онкологија, како и на уште две локации во приватни станови во Скопје при беа одземени компјутери, компјутерски податоци и друга документација кој ќе бидат предмет на анализа и вештачење. Проверките се прават со цел обезбедување докази за да се испитаат евентуални обележија на кривично дело. Со подршка на акцијата излези министерот за здравство Фатмир Меджити, кој рече дека силно ги осудува обидите и действијата на поединци или групи кои како што вели нанеле непоправливи штети на здравјето и животот на пациентите. Силна поддршка за акцијата на обвинителството и полицијата на клиниката за онкологија. Како министер силно ги осудувам сите обиди или дејствија на поединци или групи кои преку дискрецијони овластувања и начин на носење на одлуки во собствена корист направиле ненедоместива штета врз здравјето и животот на пациентите, граѓаните и државата. Очекувам институциите да се произнесат брзо по однос на истрагата. Според информациите на Фокус, половина од терапијата им била дадена на пациентите, а остатокот завршил во Косово. Што се однесува до пациентите кои навреме ја забележале болеста за да почнат со терапија, платиле по 700 евра во готово. Исто така во оваа клиника се користеле цитостатици со поминат рок. Се создавале фиктивни приказни на пријатели и членови на семејството кои подоцна биле скриени или уништени. Во овие приказни биле откриени и починати луѓе или луѓе кои биле во завршна фаза на болеста, а им биле припишани и големи дози на имунотерапија. Државните ревизори во април годинава го објавија извештајот за работата на клиниката за 2021 година, во кој се забележани пропусти при набавка на биолошка терапија, акселератор, монополски тендери, лошо планирање на системот за приклучување на пациенти на терапијата, пречекорување на буџетот за над 10 милиони евра и ненаплатени долгови од речиси 3,5 милиони евра.